Спортската сала на Основното училище Свети Кирил и Методий во Македонска Каменица се одржа средба помеѓу градоначалничката, директорите на Основното и Средно училище, представници од Обштинската комисија за стипендирање, како и учениците апликанти за стипендии, каде се подпишаа договорите за нивното стипендирање. Покрај зголемените вложувања во инфраструктурата и подобрувањето на условите за работа и престој во образовните центри во нашата општина, како локална самоуправа, продолжуваме посветено да работиме за изнаоѓање на нови начини и методи со кои на нашите ученици и студенти ќе им бидеме постојана и силна подршка при совладувањето на образовниот процес, истакна градоначалничката на општина Македонска Каменица, Сонја Стаменкова. Врз основа на резултатите од спроведениот јавен конкурс за ученици и студенти од Македонска Каменица за учебната 2020-2021 година ќе се доделат вкупно 16 стипендии со месечен износ од 3000 денари, и тоа 6 за основци, 8 за средношколци и 2 стипендии за студенти на државните универзитети. Стипендирањето на успешни и талентирани ученици е една од мерките која се реализира успешно години наназад, а со воведување на дуално средно образование што се најавува од локалната самоуправа, ќе се понудат нови можности за учениците и идни студенти од Каменица.